ние дефинитивно, не само општина Куманово, туку и сите општини во регионот, па и пошироко, немеме капацитетски подготвени да се справуваме со овие проблеми во епидемија или глобална пандемија, затоа што предходните искуства укажуваа на еден поинаков пристап. Последната епидемија на овие простори со поголеми размери е запаметена негде 60-тите години со проблемот со ширење на вариола вера или варичела и од тогаш натаму државниот апарат не многу се има посветено на зајакнување на капацитетите за превенција и борба против ваков тип на пандемија. За жал, не само општина Куманово, туку целиот регион на општина Куманово, Липково, Крива Паланка, Кратово, Ранковце и Старо Нагоричане се покрива од еден центар, а тоа е Центарот за јавно здравје кој што е лоциран во Куманово, кој што вкупно има два епидемиолози, од кои едниот со подолгогодишно искуство во делот на работење и другиот со помало искуство, што значи капацитетноста ни беше ограничена, а сепак се водите во постапката согласно насоките на епидемиолозите и стручните служби, државните органи, Комисијата за здравство. Што според мене е потребно за да се зајакнат капацитетите на единиците на локални самоуправи, бидејќи ова што сега не се случи, се случи и тоа е веќе на одминување, некако како граѓани се научиме да живееме со оваа корона. Прочеме да тргнам овде по примерот, гледате дека 99% од вас присутните на овој состанок не носат маски, иако тоа со препораките е задолжено и согласно законот мора така да биде, но сепак тоа е до менталниот склоп на сите нас тргнувајќи од нас политичарите и имплементаторите на власта кои што граѓаните ги избираат, а потоа и до обичниот граѓан. Што значи дека ние како народ не покажаме, кога зборувам народ, мислам на сите ние кои што живееме и на ова парче земја во Македонија и на сите простори во окружувањето, тоа е еден обшт тренд, не ги почитуваме одлуките кои што ги носат нашите повисоки државни органи, дали поради прашање дека доволно не веруваме во институциите на системот или одсуство на самодисциплина, тоа е веќе друго прашање, но сепак државата треба да има изградено механизам кој што ќе го контролира ова. А изградениот механизам на државата, тоа оди преку монополот за физичкото насилство и репресијата, тоа е единствено по устав од полицијата. Непочитување на сите тие мерки исто така е резултати на голем број на донесени мерки и решенија кои што беа од донесени врз база на политички, а не на стручни одлуки. Во рамки на Комисијата за здравство на државно ниво не веднаш беа имплементирани или повикани да работат сите стручни лица кои што ние ги имавме на ниво на експерти.